Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите глазирана чоколадна торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан, 150 грама брашно, 50 грама какао, еден прашок за печиво, половина кафена лажица сода бикарбона, 150 грама шеќер, 90 грама путер, 250 милилитри млеко, две јајца, две кесички ванилин шеќер. За фил, 70 грама шеќер, 50 грама какао, две лажици густин, 370 милилитри слатка таблака, 50 грама путер, еден ванилин шеќер. За чоколаден прелив, две лажици путер, четири лажици какао, 140 грама шеќер во прав, четири лажици вода. Потребното време за подготовка на овој десерт е 90-ина минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Во длабок сад ги ставаме брашното, какаото, прашокот за печиво и содата бикарбона. Посолуваме. Мешаме со лажица додека состојките се соединат. Во друг длабок сад ги ставаме путерот и шеќерот. Јајцата ги кршиме и ги додаваме во садот. Го додаваме и ванилиниот шеќер. Матиме со миксер. Откако состојките ќе се соединат, во садот го додаваме млекото. Потоа во садот ја додаваме мешавината од брашно, какао и прашок за печиво. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тавата за печење ја намрсуваме со путер. Ја наросуваме и со какао. Потоа го нанесуваме тестото за пандишпан во тавата. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 40 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере ги ставаме густинот, какаото, шеќерот, ванилиниот шеќер и путерот. Мешаме со жица за матење и ја додаваме слатката павлака. Тенџерето го ставаме на оган. Непрекинато мешаме со жицата. Откако филот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган и оставаме филот да се излади. Тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од ревна. Потоа го сечеме пандишпанот на половина. Првата лента пандишпан ја ставаме на долниот дел од кутијата за торта. Ја премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората лента пандишпан. Почнуваме со подготовка на чоколадниот прелив. Во тенџере на оган ги ставаме путерот, какаото, шеќерот во прав, и водата. Мешаме со лажица. Откако преливот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Со лажица изладениот чоколаден прелив го нанесуваме врз тортата. Преостанатиот фил го ставаме во готварски шприц. со шприцот со фил го украсуваме страничниот дел на тортата. Потоа со фил ја украсуваме горната површина на тортата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!